Лидерот на опозиционата партија Зоран Заев на дебатата за гаранција за младите да останат во Македонија ја промовираше и изборната програма. Заев потенцира дека во програмата на секоја страна од книгата се споменува важноста на младиот човек во државата. Ние како партија тоа го покажавме, со тоа што на пратеничките листи ставивме 7 млади луѓе, потенцира Заев. Дури кога зборуваме за пензионерите, за постарите генерации, зборуваме како да ги спасиме преку помош на младите за пензијата да не остане кај нив. Се е посветено овде на младите. Се буквално. Зошто? Заради тоа што ако опрашате било кој родител, дедо, ќе каже, дајте видете тоа младите. Така и најмногу и на нас ќе ни помогнете. Навистина, она која што представува за сега само најава, а ќе биде наше секојдневие од 11. декември натаму, ќе биде директното вклученост и вграденост на младите во политиките. За лидерот на СДСМ важно е младите да останат во Македонија со големи инвестиции во нив, но и можно со субвенции од страна на државата да им се помогне да почнат собствен бизнес. Една од препознатливите работи е да ги насочиме младите да не барат работа само во јавната администрација, туку да се обидат да станат сами свои газди. Како? Преку директна поддршка од државата. 10.000 евра грантови за секој што ќе смогне доволно храброст да отвори сам свој бизнис, обезбедувајќи плата за себе, надевајќи се ние како општество дека со тек на време ќе вработи уште 1, 2, 5, 10 луѓе кои што ќе најдат своја перспектива во малите приватни фирми кои што ќе се отворат. Не се работи за кредитни линии, туку за неповратни средства, грантови директно од буџетот на Република Македонија. На трибината присуствуваше и председателката на Млади европски социјалисти, која го принесе европското искуство во спроведувањето на младинската гаранција, визија и предизвици за оваа политика.